Евгелија цела една недела ќе биде исполнета со магијата на детската песна и детските насмевки. Вчера со концерти за учениците од основните училишта стартуваше 22-от поред Интернационален детски музички фестивал Калинка 2024. На фестивалот ќе бидат изведени 24 ново компонирани детски песни, во кои ќе се пее за љубовта, за училиштето и за секојдневниот живот на децата. Инаку на 31 мај во петок е главната вечер, односно отварањето на детскиот фестивал Калинка 2024, а сабота на 1 јуни ќе биде втората вечер. 31 мај ни е првата главна вечер, отварање на фестивалот. Во сабота е втората, на 1 јуни, гостин, како специјален гостин го најавувам градоначалникот, ќе ни го отвори фестивалот, се надевам, ќе ни направи чест како и минатата година, ќе ни го отвори фестивалот и како специјален гостин го најавувам Слаткаристика, со две прекрасни песни, одберени, тие се инсистирав да бидат песни поврзани со деца. Значи, едната е што сакам да бидам, а другата е да биде добро, тоа е се поврзано со деца. И во недела е завршната вечер, 2 јуни, повторно гала вечер, повторно прекрасни песни. Во сабота да не заборавам да го најавам традиционалното дефиле, како минатата година, ако се сеќавате, со жонглери, со кловнови, со музика. Значи, стартуваме тука од Народниот театар, одиме до Градската библиотека, тие се нашите брендови, синоним за култура. Остануваме го во центарот и се враќаме за да продолжиме со главниот настан. На детскиот фестивал Калинка учествуваат дечиња до 10 годишна возраст. Минатата година најмалиот учесник бил само 4 години. Инаку првиот фестивал Калинка се одржал во 1992 година и во текот на изминатите години испиша богата и музичка историја со над 500 исполнети детски песни. Калинка стана своевиден гевгелиски музички бренд, познат не само на домашната, туку и на меѓународната јавност.